Во делот на изградбата на инсталацијата во стамбените згради, општина Газибаба, градот Скопје и АД Елем комплетно ќе го субвенционираат тој дел, односно изградбата на подстаниците и, да кажам, вертикалите, примарната и секундарната мрежа, а изградбата на терцијалната мрежа во самите станови од страна на АД Елем ќе се направи напори да таа биде изведена, потоа граѓаните на одреден број на рати тоа го отплатат без камата. А во делот на изградбата на улиците, односно мрежите кои што се планирани по трите улици, тоа се во улиците во Триангла, Анри Барбис, улицата Јордан Јорданов во Маџари и Јордан Пиперката во Маџари, општина Газибаба ќе земе обврска да направи враќање во пробитната положба, односно попоставување на инсталацијата, тампонирањето и асфалтирањето ќе биде обврска на општина Газибаба. Сметам дека овој проект ќе најде на голем интерес кај граѓаните. Опфатени се околу 947 станови во зградите и 113 куќи. Значи, вкупно ќе бидат опфатени околу 1050 домаќинства. Она што АД Елем го превзема како сопствена обврска во овој момент, а која што е резултат на доброто и позитивно работење во изминатиот период, е да обезбеди бескаматно кредитирање на самите домаќинства. Дијапазонот на рати сѐ уште се анализира, но тоа ќе биде некаде помеѓу 60 и 120, или еве вака грубо кажано, доколку е потребно да се изгради разводот до грејните тела во еден стан, и доколку тоа чини некаде отприлика околу 500 евра или околу 30-тина илјади денари, на 60 рати или околу 5 години, тоа значи дека месечната рата би била некаде околу 500 денари и таа ќе биде вкалкулирана во сметката. Доколку одлучиме бескаматно да кредитираме во период од 10 години, тоа ќе значи 250 денари. Овој проект е навистина потребен за граѓаните. Мислам дека се движиме во вистинскиот правец, во правецот на стратегијата за климатските промени која донесе градот Скопје, како и планот за намалувањето на загадувањето на амбиенталниот воздух 2013-2017 година, со кој што е предвидено да овие компании како што се БЕК и Елем Енергетика, кои што ги снабдуваат граѓаните со топлинска енергија, да стигнеме до што повеќе домаќинства, а со тоа да го намалиме загадувањето во градот Скопје, а воедно исто така и да направиме поголема енергетска ефикасност.